а вие може да ги поздравите. Денес, со продавањето на клучот на карнавалџиите, започнала карнавалска недела во Струмица. Со тоа, владењето е во нивни раце, нормално, се до трајањето на карнавалот. Деновиве не очекува проинтересна програма, организирана од Карнавалскиот одбор и нормално поддржана од општината. Се надевам дека ова карнавалско издание ќе биде едно од најуспешните. Им посакувам добра забава и пријатна атмосфера на сите учесници во ова наше струмичко карнавалско чудо. Ви благодарам. Почитувани граѓани, почитуван градоначалник, почитувани советници, почитувани струмичани. Ние деновиве ветуваме дека ќе бидеме мирни, дека ќе има ред во Струмица и дека сите ќе бидеме насмејани, весели, разиграни и како што си личе, сите да бидеме на нога. Многу многу ке стана, но вечерва ќе ветиме една работа, дека таа една недела ќе има само позитивна енергија, многу насмевки, многу среќа, многу дружба, музика и да бидеме највесели. Ајде сега сите на нога! оние карнавалски забави, вечерва е маскетално, што сте маскирани? Не гледам маска на вашето лице вечерва. Вечерва сум градоначалник на општина Струмица и ги представувам сите струмичани. Како што знаете, со продавањето на клучот на градот на карнавалистите започнат карнавалската недела во Струмица. Вечерва сме традиционално во хотел Сириус, каде ќе имаме каде на маскембелот ќе има освен добре забава под маски, ќе избереме и принц и принцеса. Тие на утрешната главна карнавалска вечер ќе ја предводат поборката на интернационалниот струмички карнавал. Поборката ќе започне од булеварот Маршал Тито, па се до плошадот Гоце Делчев. Се надеваме на добра забава. После поборката имаме автор парти со светски познатиот Анаш Кирил Чајковски. Сите што се можност ги повикам да дојдат утре во Струмица да присуствуваат на ова наше струмичко карнавалско чудо. Струмичани се гостопримлив народ и секогаш спремни и расположени за добра забава. Која ви е инспирацијата да се облечете вака вечера? Па мојата придружничка е во елегантна светликава облека со сребрена маска, а јас како представник на општината ја носам капка фек и прв сте прв човек на општината кога имаме карнавал. Што лично очекува Петар Јанков од годинашното издание на Струмичкиот канал, со оглед дека сте градоначалник, малтенет домакин? Што ги очекувате? Очекувам дека оваа година ќе има едно од највозбудливите, најдобрите карнавалски изданија. Бидејќи од година во година наше е да се подобруваме и да ги напредуваме работите во позитивен и прав правец.
очекувате огромна посетеност? Да, како што има информации, на самиот карнавал ќе учествуваат повеќе од 1000 учесници, во повеќе маски, во повеќе групи. Имаме гости, може да кажем, од цел свет. Карнавалски групи имаме од Бугарија, Србија, Црна Гора и Хрватска, а гости присутни кои го следат карнавалот имаме од секаде. Што заради све потроши, не могу без тебе. А ја, моја, име моје, нема среше за овоје. И да каже, што и да ми каже, она не лаже, она не сколаже. одржува големиот струмички маскенбал, вечер со еуфорија пред утрешната главна вечер, а тоа е големиот струмички карневал. Струмица е во екот на карневалите, Струмица е во екот на убавите маски, Струмица е во убавата е позитивна енергија. Така да можеме да кажеме, повелете, дојдете утре да уживате во струмичкиот карневал, каде се очекуваат над 40 маски од Струмица и од странство. Така да ние овдека сите уживаме, се забавуваме и мислам дека треба кој да дојде да почувствува оваа енергија. Моментално ја представуваме мрежата на вистината, каде што секој може да се заплетка во својата лага или својата вистина, така да ова ни е од минатата година маска, оваа година подготвуваме нешто поразлична од групата Мулен Руж во Струмица. Ние сме девојките од 80
да се биде принц и принцеза е навистина големо задоволство и чувството е неописливо. 12 години веќе ние учествуваме на овој маскенбал и ова година ја имаме честа да бидеме принц и принцеза кој што ќе ја предводи поворката на утрешниот струмички карнавал. Нашата маска се вика Кралеви на подиумот од 80-тите и навистина ние оваа вечер бевме кралеви на подиум, така што нашата маска и група беше изберена за најдобра, а ние двајцата ја евавме таа чест да бидеме принц и принцеза. Една порака, значи масовно да го пренесеме оваа традиција која што трае со векови на нашите деца и тие да учествуваат во маскенбалот, во струмичкиот карнавал, за да може традицијата се негува и да продолжи. Маска е сурферите на Ликнида. Има спој на две генерации, малку е модифицирано во модерен ритам и спој на македонско, охридско, традиционално и училишно. Колку учесници сте во маската и колку време беше потребно да ја подготвите? 25 учесници сме и подолго време, интензивна работа од сите. Голем труд, рачна работа е, се е рачна работа. Добро вечер. Што представува маската? Природа. Природа? Да. Добро. Колку време се изработуваше оваа маска? Околу 1 месец. Скоро. 1 месец? Да. Какви материјали користевте? Има кисарки, има некои други ред работи. Имате
имате многу впечатлива и инспиративна маска. Колку учесници сте? Која е идејата? Што представувате? Ние сме вкупно 20 учесници, со маска од 10 до 20 учесника. Нашата маска е струмички тотеми, го означува во личноста на секојдневнието, што е во денешницата. Иначе во минато време луѓето се молеле и ги сметале како еден вид на богови, за традиција, вера, љубов. И ние носиме една порака за подобро утре, за подобра иднина, да се сакаме и да се почитуваме. Имате навистина инспиративна маска, да ни ја објасните идејата и темата што се крие за вашиот костим. Така, ние оваа година гимназијата Јане Сандански сме цвети на свадба. Идејата се поврзува од македонска крвава свадба, но немаме нели таков крвав завршеток. Имаме представа на нашата невеста Цвета, но не само невеста Цвета, младоженецот, но ја имаме и Цвета жетварката, овчарот спаса, нели? Имаме и дел од свитата на Османбек, дел од турчинките, нивната носија, сакавме да ја покажеме, но на крај, нели, Османбек ја дава Цвета на Спаса, нели, како невеста. И на некој начин сакавме да го прикажеме тоа заедништвото. Затоа, нели, македонска крвава свадба не е македонска крвава свадба, туку Цветина свадба, нели, среќен крај. Добро, што представува вашата маска? Од каде ни доаѓате? Колку учесници сте? Доаѓаме од основното училиште Герас Цунев и нашата маска ни ја представува силата на жената. Ни дава порака дека жената треба да биде единствена, своја и силна каква што е. На сцена пристигнува каубојките од Тигвечкиот карневал, членови на балетското студио Вегосот Кавадарец. Со препознат стил, ведар дух и многу карневалска енергија. Оваа група носи забава, смеја и вистинска карневалска атмосфера.